Градишните компании бараат од обштините да се вратат укинатите детално урбанистички планови и да се почитуваат роковите предвидени во законите за градење и за урбанистичко планирање. Се пожалија дека наместо 25 дена колку што е законскиот рок за градежна дозвола, од обштините се чека 220 денови. Побара и укинување на мораториумот во општина Центар и Охрид. Роковите се пролонгираат 220 дена, не 20 дена. И ова е еден добар апел до сите општини да си ја сватат работата многу сериозно. Затоа што во системот за одобрение многу добро е направен и точно се следи секој чекор со рокови. Колку дена, каде предметот може да стои. Не може во десниот агол од прозорецот, кај тој што е референт во општината, да стои постојано црвено и тоа да не се реагира. Тоа не сме да се дозволи. Ако веќе имаме закони, тие закони треба да се применуваат и треба согласно се држи секој до своите надлежности. Градоначалникот на општина Центар очекува мораториумот да се укине до пролет, но вели дека изборите може да ги пролонгираат очекувањата. Ако се распишат избори, немате можност да донесувате детални урбанистички планови, бидејќи е спротивно на изборниот закон. Но, пример, до пролет очекуваме поголемиот дел од територија на општина Центар да го ослободи. Од сојузот на стопански комори порачаа дека поради тоа што роковите се одолговлекуваат, бизнисот страда и додадоа дека реализацијата од страна на општините е на минимум.